На вчерашната 17-та седница на владата на нашата земја беше прифатена иницијативата недела да биде неработен ден за сите граѓани на државата. Покрај ова се донесоа и други значајни одлуки, како превентивно спречување на ширење на заразата од коронавирусот. Се скратува работењето на угостителските објекти, истите ги затвораат вратите во 21 часот, освен оние кои вршат достава и шалтерска продажба на храна. Оваа одлука важи и за угостителските објекти на бензинските станици, а исклучени се угостителските објекти на ТАФ аеродромите во Скопје и Охрид и хотелските ресторани за гостите кои што се сместени во хотелите. На вчерашната седница исто така беше донесена одлуката за забрането групирање после 21 часот на јавни површини повеќе од четири лица. Покрај веќе набројаните, една од најважните одлуки е што владата усвои препорака за сите домашни и странски граѓани на територијата на Северна Македонија после 21 часот да не се движат на јавен простор доколку немаат важни и неопходни потреби. Владата донесе и препорака за граѓаните да не се групираат во домовите по повод семејни прослави, слави или пак други собири во групи поголеми од четири лица кои што не живеат во иста заедница.